По една година реконструкција, старата училишна зграда во Пехчево прерасна во модерен објект кој одсега ќе биде ставен во функција исклучиво за потребите на средношколците од оваа општина. Тие веќе го одржаа првиот училишен час во новите простории кои што ги доби Обштинското средно училиште Ацо Русковски. После половина век заживаа и оваа напуштена претходно зграда, зграда која претходно била основно училиште, па оставена на завод на времето. Сега, после толку години, имаме нова зграда, реновирана комплетно. Па на наше општо задоволство, сабањето првиот наставен час почна во новата училишна зграда, која е направена со помош на финансиски средства од Министерството за образование и наука преку Општина Пехчево. Во Пехчево моментално гимназиска настава следат 110 ученици, кои се поделени во 6 паралелки. Ова за средношколците е нов момент за воспитно-образовниот процес во Пехчево. Сега е премногу добро затоа што сме само средношколци, веќе нема помали деца, имахме многу голема генерацијска разлика, а сега веќе ја немаме и не, јас веќе не гледам разлики овде, бидејќи сите сме исти, со исти сваќања и исти цели, да сите се целиме кон нешто подобро. За нас ова е многу значајно, пред се за учениците и за професорите, значи подобри услови за работа. Посебно затоа што училиштето е ново, нели, ќе биде убаво средено. Подобрите услови за работа, според градоначалникот Поповски, ќе ги задржи учениците наставата да ја следат во својот роден град. Училиштето, како училиште, е современо, направено по сите стандарди. Верувам дека со тоа ги подобривме и секако условите за учениците и за професорите, а секако тоа ќе допринесе за да останат учениците тука во Пехчево, да не одат да учат на страна. Инаку средствата за реконструираните 6 училници, тоалетите и новата канцеларија за наставниците се обезбедени од Министерството за образование и наука, а истите се во висина од 9 милиони денари.